денес во разговори со Сдруженијето на животни Анима Мунди се договоривме, јас како еден градоначелник, да превземам неколку врски. Имено, сакам да подсетам јавноста дека Ивар Дариште е, за жал, дел од грдото лице за Скопје и дел од, за жал, грдото лице на нехуманоста во Скопје и во Македонија. Затоа се договоривме. Животните заслужуваат хуман третман и ние во целост ќе гарантираме соодветна имплементација на законот на заштита на животните и санкционирање на секој сторител на злодела врз животните. Бездомните кучиња секогаш ќе бидат третирани хумано, а нивната бројка ќе ја намалуваме исклучиво преку спроведување на стратегијата залови, стерилизирај, вакцинирај, врати. Воедно ќе ги помагаме кампањите и акциите за вдомување миленици и сензибилизација на населението во однос на животните. Сите љубители на животни ќе бидат вклучени во општинските програми за третирање на животните, ќе бидат попомогнати да вдомуваат, бидат ангажирани во рамки на нивните желби и можности. Стационарите за животни, пред се стационарот за бездомни животни Ивар Дариште, конечно ќе станат отворени, транспарентни и хумани, заеднички управувани од градот, Сдруженијата за заштита на животните и сите љубители на животни кои се во голем број. Граничарниците ќе направат убави паркчиња, забавни зони за шетање и дружење на сите љубители на животни со своите миленичиња. Јас ова обврска ја превземам во името на сите кандидати за граничарници во Скопје на Сојузот за иднината.